Нова кровна конструкција и хортикултурно уредување на дворот на детската градинка Гоце Делчев во Виница ќе обезбеди Швајцарската агенција за развој и соработка во рамките на програмата Форуми на заедниците. Повод на овој настани завршувањето на Форумот на заедници, каде што заедно со нејзината екселенција господијата Сибил Зутер ќе присуствуваме на завршниот настан на Форумската заедница, каде што избравме еден проект, тоа е реконструкција на детската градинка Гоце Делчев. Задоволно од начинот на организацијата на форумот и неговата транспарентност и активно вклучување на граѓаните, беше и швајцарската амбасадорка во Македонија, Сибил Зутер Техада, која ја потенцираше важноста на пристапот на директна демократија. For me now this community forum is a very important. Овие форуми на заедницата за мене се многу важни бидејќи всушност ја превзема праксата која што со години се применува кај нас во Швајцарија. Она што за мене е најважно е луѓето кои што присуствуваат на овие форуми да почувствуваат дека одлуките што ги носат се навистина нивни. При денешната посета на Виница, амбасадорката имаше можност да го посети и Виничкиот музеј, каде градоначалникот Дончев и врачи реплика на Виничката теракотна икона, а амбасадорката истакна дека би сакала експонатите од музеот, кои ќе гостуваат на Универзитетот Оксфорд годинава, да бидат презентирани и пред граѓаните на Цирих и Берн.